извини, најтешко да го затвориш дома. Зошто? Хоризонтите и заедничките дружења се наш предизвик, но во оваа пандемија научивме дека ние можеме да се адаптираме и да смислиме нови стратегии за како и во вакво време на социјална дистанца ние да продолжиме да имаме другарување и нови авантури. Со ова сфативме дека можеме да се адаптираме на секакви услови, зашто мотото на извиниците сепак ќе биде подгодно. Се надеваме дека сега, кога ќе дојде пролетта, конечно ќе можеме пополека во мали групи да почнеме да организираме состаноци во живо и да им го доловиме на децата тоа што досега им го претставувавме дигитално. Ова место, да кажеме, ни е доста важно, затоа што овдека секоја година нашиот одред организира есенски и пролетни кампови, каде што децата имаат можност да научат нешто повеќе од неформалното образование, да стекнат нови вештини, како што се стреличарство, прва помош и заштита, декодирање и така натака. Потребно ни е за надвор еден летниковец, односно ние како што го викаме летна училница, која што е доста потребна, поготово во овие времиња на коронавирусот. Потребна ни е замена на подот, затоа што тоа се стари греди, тоа е стар бродски под кој што веќе е дотраен. Потребна ни е замена на таванот во собите на вториот спрат, потребни ни се креветчиња на спрат, дрвени креветчиња на спрат, за кои што ќе може, нели, ќе обезбедат зголемување на капацитетот за престој во шумското училиште.